Со намера да ја раздвои номенклатурата на своите модели, Ауди наводно во иднина за електричните возила ќе ги користи парните, а за оние со мотори со внатрешно согорување непарните бројки. Доколку има вистина во овие гласени, тоа значи дека веќе идната генерација на А4, што ја очекуваме годинава, ќе биде означена како А5. Што ќе се случи со сегашниот модел со таа ознака не е познато. Јасно е дека појавувањето на паралелни гами електрични и возила со класични мотори доведе до проблеми со нивното означување, заради што производителите се приморани да се откажат од некои добро етаблирани имиња. Идејата за пар-непар раздвојување Ауди всушност делумно ја има применето кај кросоверите. Q4 е чисто електричен. Ознаката Q8 за сега ја носат два различни модела, а малиот Q2 ќе биде исфрлен од понудата. Сепак треба да почекаме да видиме дали на вистина ќе биде така и кај патничките модели.